А зошто ова утро јас сум на оваа позиција? Веќе еве ме со речиси свежо направен чај, не само заради тоа што го сакам и ми годи, туку денеска е светскиот ден на чајот и тоа е еден одличен повод да се потсетиме колку нешто толку едноставно како една шолја чај може да ни го направи денот далеку подобар и секако и за душа и за здравје. А со мене овдека во студиото е нутриционистката Цвета Динева за да позборуваме за чаевите од кантарион до зелен чај и се што можеме да направиме за себе со само неколку минути дневно. Господи од Цвета, добро утро и добре ни дојдовте во утринската насител Ја сакам Македонија. Се надевам дека вкусот ќе го погодиме. Ова е општ, ке речам, бидејќи станува збор за некој си овошен микс. Добре не дојдовте во Ја сакам Македонија. Добре ве најдов, фина тема, интересна, да си промуабетиме. Каков е вашиот однос со чајот? Вие дел од секојдневието? Па можам да кажам дека не баш, ама од време на време знам да се напијам чај. Пред малку време добив подарок оригинален чај Јасмин од Кина и еве се трудам да го пијам од време на време, да ми биде еден ритуал во кој што се опуштам малку, си седам на тераса, го пијам чајот и така некако ми е фино, се чувствувам убаво. Треба да грабиме моменти во рамки на денот кога ќе си дозволиме да се дружиме сами со себе, и со блиски, и да ни чувството да ни е убаво, чувство на опуштање, нели, сето време брзаме, телефоните пред раце, работиме едно друго. Вакви моменти со помош на чајот и кафето, се знае веќе за кафето, треба да си ги дозволиме. Токму за тоа не потсетува и светскиот ден на чајот и чајот како култура и традиција има посебно место во скоро сите култури во светот. Еве вие го споменавте Јасминот во кинеската култура, но тука се плејада на билки и чаеви кои што пристигаат од секаде. Ќе дискутираме и за нашите автохтони, ке речем, видови, но и за они интернационални. Прочитав дека чајот е втор најконзумиран пиелок после водата. Што мислите? Дали тоа е поради вкусот или ритуалот кој што го споменавте или пак често знаат кај нас да го пијат и заради здравствени придобивки? Токму така. Тоа е всушна традиција која трае посебно од источните народи. Пред се Кина, потоа и Јапонија, Индија и така натаму. Значи, традиција која трае 4-5 илјади години, тоа не е малку. Има еден интересен момент што прочита, вели во Кина, во некоја провинција таму, не знам каде. Две има како легенди да ги кажам, ама едната е следна. Некој цар од некоја провинција во Кина пиел во дворот нешто, јадел не знам како и му донеле топла вода, случајно некои ливчиња паднале во жешката вода и кога го испил тој напиток и си рекол па ова е нешто прекрасно, па не знам што, и од тука демек тргнува традицијата на пиење чај во Кина. Фактички тоа е првата земја во која чајот е познат како напиток и потоа со традиција продолжува понатаму до ден денес. Баш дете во кое ми подари Јасмин чај ми кажа каков ритуал имаат кинезите во однос на пиење на чајот. Тоа трае подолго време со одредени моменти ритуални и така натаму, но како и да е, се пренесува чајот потоа и во Европа многу покасно, некаде 16 и 17 век, или Португалија, Холандија биле земји кои што освојувале колонии и така натаму и при тоа го донеле и чајот од Кина во Европа. Интересно е денес кога зборуваме за чај велиме нели англичаните пијат чај во 5 часот попладне, значи тоа од кога тргнало сето тоа? Некаде вели во 18 век некоја грофица Ана Марија во Англија меѓу ручек и вечера имала премногу време и многу јадела некои глупости и нели почела да зголемува со телесната тежина
И негде и текнало, ајде да видиме, и играла бридж со пријателките и така натаму, ајде нешто да измислиме што ќе биде ритуал убав, а да не јадеме и да не внесуваме храна, така. И тоа било, тогаш бил воведен и чајот, како една традиција, после продолжило, но за жал тие го пијат чајот во последно време, колку што ми е познато, со додавање покрај шеќер додаваат и млеко и така натаму, тоа не е. Тоа не може кинез да го направи. Тоа кинез нема да го направи. Така. Кога сме кај здравствените придобивки од чајот, вие како нутриционист, што најчесто ги советувате луѓето кога станува збор за чај? Дали секој чај е здрав или пак има сепак и разлики? Значи вака, во истражување околу чајот сватив дека сите чаеви, буквално сите, за билковите чаеви зборувам, не зборувам за овушните, сите билкови чаеви имаат свое дејство позитивно на организмот. Пред се делуваат на стомакот, а од стомакот тргнува нашето здравје, да се разбереме. Од тука, како дали ми е здрав стомакот, ќе зависи моето срце, цел кардиоваскуларен систем, мозокот, бубрези, црн дроб и така натаму. Сето зависи од тоа што се случува во желудникот. Значи, секој од овие чаеви билкови во одредена умерена количина кога се конзумира, благопријатно делува на работата на нашиот желудник. Јас во рамки на моите програми на исхрана давам да се пие чај кантарион или чај нане како дижестив после ручек со прстофат ѓумбир и 2-3 капки лимон. Ем пријатен напиток, ем го помага желудникот да ја обработи храната која што сме ја внеле. Така да од тука тргнуваат сите работи. Се разбира сега, секој чај има своји специфики. Зелениот чај е во светот најпопуларен. Дека е супер напиток. Зошто е толку добар, на добар глас? Зошто има, тој најмалку е обработуван. Најмалку има процес на обработка. Како ти сега додиш да си собереш некои тревки нели од ливада некоја на планина и си направиш чај, тоа поздраво нема, затоа што нема никаква обработка освен ти што ќе го попариш со жешка вода. Што е понеобработена билката, толку повеќе има во себе сила, антиоксиданси кои делуваат антивоспалително, кои што носат едноставно здравје. Зелениот чај се смета дека е најздрав, а од него уште поздрав мача чајот кој сега е популарен заради слабење. Не е само заради слабење, тој исто зелен чај. Тој е зелен чај кој што се остава месец дена пред да се собере под сенка, да не го фаќа сонце, тогаш добива потреба да лачи повеќе, да создава повеќе хлорофил. А каде што имаме повеќе хлорофил, тука е здравјето, тука се врв ниво на антиоксиданси. Значи, чаевите се нешто што, пак ќе кажам, умерено ако се користат, носат здравје. Но ако претераме, читав дека и литро чај зелен може не би се сложила со тоа, да бидам искрена. Сметам се и вода да пиеш претерано, еве сега вода да испијам 3 чаши наеднаш, ќе ми се слоши. Ќе ми се слоши, така. Така и ова сметам дека нема потреба од толку многу количина за да добиеме бенефит на здравјето. Туку умерените количини ќе донесат бенефитот како што треба. Зелениот чај има високо ниво на антиоксиданси. Фамилијата Камелија синенсис, тоа вика има околу 1500 видови на чаеви, замислите му. Значи, тие се расширени по целиот свет и добро е што е тоа така, затоа што тоа е здрав напиток, но кај луѓе кои што кога ќе претираат знаат да срцебиење да добијат, да се покачи крвниот притисок, а истото тоа кога во умерени количини се земе, се е регулатор, како адаптогена билка делува. Значи, зелениот чај убаво е да се конзумира во попладневните часови, ниту навечер, ниту пред ручек, тука меѓу ручекот и вечерата. Како Ана Марија што правила англискава кралица, да, помеѓу ручекот и вечерата. Како еден фин ритуал. Но имаме и чаеви кои што се од наше поднебје, нели спомена. Ајде тука ќе ги споменеме, еве кантерионот ги споменавте, камилица, липата, нането.
Интересен затоа што и го давам често на оние, посебно женска популација, кога треба во ПМС, имаат нервози, напнатост и така, да пијат чај кантарион, евентуално засладен со мед или со друг здрав засладувач, маџун, засладувач од урми и така натаму, со некоја капка лимонче, за да ги смири. Има високо антидепресивно дејство, мал инхибитор. Така да чајот од кантарион не смее да го пијат оние што примаат антидепресиви, не смеат трудници. Многу е битно трудниците да се пазат од билкови чај. Зато и од брусницата. Посебно во првото 3-месечие од бременоста. Види, во природната медицина има гранка која што хербална медицина, која што ги опфаќа сите билки во функција на лекови, меѓу кои чаевите билки, нели? Тоа е таа фитотерапија позната од веки веков, уште од ајурведска медицина. Мислам, нема тука полемика дека чаевите не се лекови. Лекови се. Епа, кога се лекови, не се зима неограничено и во секој момент треба да се види каква терапија се прима дома и каков чај сакаме да пиеме. Имаме лесни чаеви кои одат и со терапија, како нашиве чаеви од камилица, да речеме, од липа, да речеме, па и планинскиот чај, додуше планинскиот чај малце посилен, нели знаеме кога сме настинати сите го сакаме он на арома на планински чај кога ќе ставиш дома да се вари, нели толку убава арома е, преубава. И имаме чаји кои ги користиме за инхалации и така натаму, не само за пиење, значи имаат широко дејство. Кантарионот, да речеме масло од кантарион, направено со маслиново масло, тоа е лек за рани, лек за хемороиди, лек, еден универзален природен лек за нашето тело, однадвор и однатре. Цвета, дали има некоја тајна во подготовката на добар чај, например, колку треба да биде жешка, врела водата, или, например, време траењето на натопувањето сега. Ние користиме, ајде, овошен чај, може би додека ни трае разговоров, овие 5 минути додека се олади водата, е доволно за тој чај, но ако е некој силен чај, да речеме, може би долгото стојување во вода ќе го направи далеку посилен. Така. Значи, генерално, чајвите треба, дали се во рефус или во кесички, да се попаруваат со вода која што е пред точка на вриење. Се попарува и одстојува 3-4 до 5 минути под капаче, нели, и да се испие. Меѓутоа, еве чај, например, од карамфилче, што јас го препорачувам за добра циркулација, за разбивање на оние масни наслаги во крвните садови и така натаму, луѓе што примаат терапија за разредување на крвта не смее да го користат. Тој поинаку се спрема, да речеме 8 до 10 такви клинчиња се вријат околу 4 минути и околу 4 минути се оставаат. Тие значи вријат, не се попаруваат. Тоа ми беше моабетот. Има некои чаеви што треба да се зовријат за да ги ослободат своите есенции во водата и потоа се пие. Во однос на комбинациите на чај, еве споменавме дека во Англија го комбинираат со млеко, да речеме честопати знаат луѓе да стават мед, да користат и лимон во него. Да, тоа почитувам мед и лимон, тоа со млекото ќе го заборавам, да ти кажам право. Така? Јас, например, сега на луѓе во што се навикнати сокови да пијат многу. За жал, готови сокови процесуирани. И велам вака. Еден пример им давам, например. Еве го билков чај, како ти сега што си го подготвил овде. Да си сварат билков чај. И во тој билков чај да причека да се разлади малку. Да иседат еден лимон внатре да стават, доволно е. Или плюс еден портокал цеден, или наместо портокал малку мед да стават, или било кој од овие здрави засладувачи што ги кажа. И тоа шиша нека се чува во фрижидер, ако веќе толку сакаат ладен напиток. И еве им напиток кој што нема да им донесе милион калории безвредни и да му придонесува на луѓево да зголемуваат телесна тежина и да го качуваат шекер од плафон нагоре, туку еве напиток кој што ќе е пријатен за пиење, а од друга страна благодетно затоа што сепак преку чајот
овошје, обично се тоа шумски овошје, нели? Да. И јаболко, исто така и цимет. Цимет да не заборавам. Так. За регулација на шеќерот, нели, цимет плюс да се додаде. Прекрасен напиток кој што им носи благодет, здравје им носи. А е вкусен, многу е вкусен, нека пробаат да си направат. И за крај ќе ве прашам дали чајот може да го замени кафето, барем за некого? Па сега види, зависно во однос на што да го замени. Во однос на ритуал, не знам, мене се уште кафето ми е ритуал избор, со чаша така? вода, со една урма на страна, тоа ми е ритуал од кој нема да се откажам никогаш. А иначе во однос на бенефитите, секако чаевите, зависно кој чај го пиеме, има поширока лепеза на добробит што може да ни ја понуди. Цвета, благодарам што ни помогнавте утрово, чајот да не биде само биолог, туку и да размислиме малку така повеќе за себе, за своето здраве и за секојдневните навики. Ви благодарам уште еднаш што бевте ова утро заедно со нас. Благодарам.